Владата излезе со првиот сет на економски мерки, токму на таа тема разговараме со вице-премиерката Мила Царовска. Добар ден, добро дојдовте во вестите. Еве излеговте со првиот сет на економски мерки. Бизнисот вчера излезе со безмалку како разочаран. За опозицијата овие мерки се смешни, барем така ги кажа. Еве според вас, кои се прогнозите, кои се вашите анализи на колку фирми овие мерки ќе можат да им помогнат и на колку граѓани ќе можат да видат бенефитот од овие мерки? Благодарам за можноста да ги презентираме мерките во вашите вести. Заедно со стопанските комори, со сите економски експерти се направи проценка дека овие мерки во прво време најзагрозените компании ќе им обезбедат ликвидност. Сега во моментот ние се грижиме како влада да обезбедиме и ликвидност во компаниите, но да задржиме ликвидностниот капацитет на буџетот кој што во моментов го имаме, затоа што е тој важен за да може да продолжи да го поддржува и здравствениот систем, сите други системи поставени во државата, но исто така да помогне и економијата да го прежи и сегашниот период, но и периодот кој што следува по коронавирусот. Токму затоа сметам дека целата ситуација е сложена и убаво е кога се зборува од надвор и се даваат препораки, но добро е да се согледуваат и реалните можности и капацитети кои што нашата држава ги има и токму затоа рационално да ги искористуваме средствата. Овој пакет на мерки сметам дека навистина ќе обезбеди ликвидност на компаниите во првиот месец, во април месец, кога тие ќе се соочат со првите ефекти од ригорозните мерки кои што се преземаа во март месец и токму затоа овој пакет предвидува неколку елементи во него. Сакам да ги објаснам секој од нив и стоиме на располагање и на веб страната и кај мене на социјалните мрежи се поставени мерките и како ќе се носат како уредби на влада, така ќе ги добиваат и стопанските комори и компаниите на располагање за користење. Прво е бескаматниот кредит кој што ќе оди преку Развојната банка на Северна Македонија. Тука ќе се пласираат кредити до 30.000 евра согласно бројот на вработени во компаниите. Тие ќе имаат 0% камата, грејс период од 6 месеци и рок на отплата по тие 6 месеци 24 месеци, што укажува дека навистина во овие први 6 месеци ќе имаат прилив на финансиски средства преку кредитот за да обезбедат ликвидност, а ќе ги враќаат финансиските средства дури по 6 месеци кога очекуваме веќе кривата на загрозеност на економијата од ова болест да понатаму опаѓа. Дополнително обезбедуваме субвенционирање на придонесите на вработените во гранките туризам, транспорт и угостителство како најзагрозени, но исто така и за компании кои што се директно погодени од рестриктивните мерки на владата преку поднесување на барање во управата за јавни приходи преку ЕМПИН образецот и со тоа ќе добијат ослободување на придонесите до 50% до просечна плата која што е исплатена во 2019 година, што значи ќе ги ослободиме 50% придонесите за сите тие вработени кои што се погодени од овие мерки и во овие гранки, но и во сите други погодени компании кои што ќе се пријават во управата за јавни приходи. Сметам дека со ова навистина ќе олесниме еден дел од плаќањето на финансиски средства за плати кон вработените во овие компании. Дополнително ги ослободуваме од плаќање аконтации, што значи дека тој трошок воопшто ќе го немаат во месеците април, мај и јуни. Затезната камата ја намалуваме за 50%. Банките веќе размислуваат за реструктурирање, затоа што Народната банка даде информација кон банките дека може да размислуваат за реструктурирање на кредитите и многу скоро банките тоа ќе го направат, а со тоа веројатно ќе постигнеме одложување на плаќање на ратите за кредити кои што понатаму ќе се стават во нели нова формула и продолжено плаќање кога ќе се надминат ризиците од коронавирусот во нашата држава. Исто така зам оние давачки кои што ги имаа хотелите, рестораните, како паушални давања, тие ќе се стопираат со уредба на влада. Сето ова го олеснува функционирањето на компаниите. Но ние, како влада, остануваме посветени на дневно следење на состојбата, која што гледаме дека и во здравствениот систем се менува, така се менува и во економскиот систем, и создаваме нови мерки кои што паралелно ќе ги нудиме како продолжена или втора фаза во крај овие мерки. Но јас сега ги поттикнувам сите компании кои што чувствуваат дека се неликвидни, да пристапат кон овие мерки, тие стартуваат од 1 април, уредбите ќе се носат во текот на оваа недела и наредната недела и да создадеме една заедничка атмосфера на надминување на оваа состојба, затоа што оваа состојба може да се надмине само преку солидарен принцип, рака до рака, сите компании со државата, стопанските комори со државата и да заеднички го надминеме периодот и да си ја вратиме економијата во една динамика во која што веќе ја воспоставивме. Така, дали имате бројка колку компании ќе можат да видат бенефит овие
вие првите сет на мерки кои што ги презентиравте, околу 70.000 граѓани очекуваме дека ќе може да ги искористат или се на располагање финансиски средства за 70.000 работници во овие сектори и други погодени специфично за субвенционирањето, исто и за контациите, отприлика тоа е бројката која што очекуваме да биде обештетена. Така еве веќе во јавноста почна да кружат информации, најави за некакви масовни отпуштања. Дали имате бројка, дали сте во контакт со Агенцијата за вработување, Заводот за вработување, дали веќе има некако од некои фирми за масовни одјавувања, да речеме, на работници од некоја фирма, имате ли таква бројка? Не, масовни одјавувања во моментов нема најавено, затоа што сметам дека сите фирми сега ги бараат моделите како да ги надминат овие два месеци следни кои што доаѓаат, тоа се април и мај месец. Заеднички работиме на дополнителни форми на поддршка, затоа што сега сме и во вонредна состојба, во која што имаме и други алатки на располагање согласно Законот за работни односи. Наша примарна цел е да ги задржиме сите работни места активни. Можеби ќе се разговара понатаму за одредени намалувања на придонесите, намалување на платите, намалување, но тоа е се кое што следи како дискусија, но сега нема најавување за отпуштања. Туку има. Не се случило такво нешто еве од вчера до денес немаме масовни отпуштања, не, сега се пуштени на колективни одмори, да не правиме забуна, дел од фирмите искористуваат можно да ги пуштат на колективен одмор своите вработени со вкупно искористување до 21 ден, реструктурирање на работата се случува во повеќе смени и сега самите фирми бараат начин како да го преживеат овој период, но немаме масовно отпуштање. И токму затоа јас сум во комуникација со стопанската германската стопанска комора, со која што развиваме модели ако фабриките во Германија каде што извезуваме се затворат, што да направиме со погоните тука, на кој начин да се реструктурираме за да може да останат вработени лицата, но притоа да државата исто така ускокне во поддршка и помош за да може да останат и тие ликвидни по тие два месеци, но сметам дека заеднички ќе секој ден ги бараме решенијата и секој случај се разгледува индивидуално за да може да постигнеме што поголем број на работни места да се задржат, но секако да не заборавиме дека мора да го одржиме и државниот буџет ликвиден. Така, споменавте дека еве веќе се работи, се гледаат секојдневно се работи на новите мерки. Може ли да ни откриете кога би можеле да очекуваме некои од нови мерки, од тие нови мерки во која насока би биле, бидејќи еве не се само туризмот, транспортот и угостителството кои што се погодени, овде погодени се многу повеќе сектори, вклучително и ние како медиуми, па еве да ни откриете во која насока би оделе на што моментално се работи, што следно да очекуваат. Мислам дека сега фирмите не се само во овие сектори, сите погодени фирми може да аплицираат за овие мерки што се понудени. Јас ги потикнувам од април месец да почне да ги користат, затоа што ако погледнете како пакет, една фирма која што денеска се смета дека има проблем со ликвидноста во април месец, таа треба да искористи субвенционирање, треба да искористи аконтации, да не ги плати аконтациите и да си земе кредит согласно бројот на вработени за да април месец биде ликвидна и стабилна. Ние во моментов сметаме дека тоа е многу важно да се направи, а размислуваме и се договараме. Штом мерките кои што веќе ги напоменав како можни варианти за поддршка, во многу скоро време ќе излеземе, но важно е да сега од април месец почне да се користат мерките кои што сега се понудени како пакет. Во однос на медиумите, навистина знам дека сме во преговори заеднички со сите ваши здруженија и со поголемите медиуми и утре имате состанок со надлежните министри по однос на ова прашање и сигурна сум дека ќе најдеме решенија. Затоа што вие сте обштествено одговорни, затоа што навистина многу доследно ја следите целата ситуација, известувате навремено, квалитетно, вистинито ги известувате граѓаните, токму затоа сум сигурна дека ќе најдеме начин како да ја поддржиме вашата работа понатаму. Ви благодарам многу за гостувањето.